Ви посакуваме многу успех. Добар ден на сите, ви благодарам за присуството. Денеска започнува нов мандат, би рекол, нови 4 години, во кои што гарантирам дека буквално од првиот ден ќе работиме посветено за она што треба да представува решавање на секој еден проблем, на сите едни потреби на охриѓани и на Охрид како град. Ќе работиме посветено, чесно, одговорно, за секако, кога ќе заврши мандатот за 4 години, да имаме, што би се рекло, со гордо крената глава и чист образ, да можеме да побараме уште еден мандат од охриѓани. Секако, приоритет ќе биде решавањето на сите оние горливи проблеми за кои што во текот на кампањата често говоревме, меѓутоа и секако сите оние потреби кои што граѓаните, односно местните заедници, ќе ги истакнат како еден вид на проблем или работа која што ќе треба да ја решиме. Како и да е, пред нас буквално, значи, ќе воведеме, е период во кој што ќе воведеме темпо на работа, кој што се надевам дека и оние и службите, а секако и јавните претпријатија ќе не следат во чекор, затоа што Охрид мора да фати, што се вика, една нова, нов тек, една, да качиме една брзина погоре и со тоа да докажеме дека Охрид заслужува да биде и е тој на пиедесталот, меѓутоа заслужува да биде вистински на пиедесталот, а охриѓани секако заслужуваат да се гордеат со Охрид, а секако и сите оние кои што ќе не посетат во наредните 4 години и понатаму. Добар ден на сите. Прво да ви се заблагодарам за овие 2,5 години кои што се дружевме и соработувавме, како јас како градоначалник, а вие како медиуми. Благодарам за одличната соработка. Ја користам оваа прилика уште еднаш да му честитам на градоначалникот на Охрид, Кирил Пецаков, за изборот, да му посакам прво добро здравје, многу успех и посветена работа. Разговаравме околу состојбата во општината, околу проектите кои што ги спомна, кои што се дел започнати со реализација, дел кои што се на праг за почнување со реализација. Му посакав успех во реализацијата на тие проекти. Јас ќе сум тука секогаш доколку му требат некакви информации, тековни што во однос на проектите кои што се започнати, да ги реализираат и да добие Охрид уште повеќе инфраструктурни проекти, капни гаражи и слично. Во однос на разложувањето разговаравме и така. Уште еднаш многу успех и среќа во работата.